Руската федерација не смета дека земјите во Европа треба да бираат меѓу Русија и САД. Ова е пораката која денеска ја пренесе шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров за време на неговата еднодневна официјална посета на Македонија. Застарени се тезите дека Македонија треба да бира меѓу Америка и Русија, ниту посетата на регионот има за цел да ја врати руската моќ на Балканот, изјави Лавров по средбата со неговиот домаќин, шефот на македонската дипломатија Антонио Милошовски. Според него, фактот што американската државна секретарка Хилари Клинтон ја скокна Македонија на нејзината турнеја на Балканот не е причина за неговата посета која е договорена уште пред три месеци, вели Лавров. Од своја страна, министерот Милошовски по разговорите со Лавров во Охрид се заложи за проширување на соработката меѓу Македонија и Руската федерација. Република Македонија Руската федерација ја гледа како дел од Европа, постојана членка на Советот за безбедност на Обединетите нации и држава која има доста плодна соработка со сите членки на Европската унија. Има силен и сериозен интерес за економски просперитет на Југоисточна Европа. Ова пријателство и посетата е влог во унапредување на тие заеднички цели. Поделбите на исток и запад се еден застарен софтвер од времето на студената војна и таа поделба е дел од историјата, изјави Милошовски. Лавров денеска во Охрид се сретна и со претседателот Иванов и премиерот Груевски, кои од него, како што беше соопштено, добиле уверување дека Русија, како една од првите што ја призна Македонија под уставното име, останува на принципиелната политика за спорот со Грција. Македонија и Русија денеска потпишаа договор за координација во различни области од надворешната политика, а се детализира и договорот за пријателство и соработка, кој беше инициран кога претседателите Иванов и Медведев минатата година се сретнаа во Санкт Петерсбург. Рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров денеска на Македонија и предаде архивски документи од руските архиви кои се значајни за македонската историја. Инаку, ова е прва официјална посета на шеф на руската дипломатија на Македонија во изминатава деценија.